Наследениот долг од претходната локална власт во висина од над 5 милиони евра, актуелното градско раководство на општина Прилеп за само две години успеа да го намали на само околу 800.000 евра. Со ова, општина Прилеп се вброи меѓу 10-те најуспешни општини во државава во врска со предизвиците поврзани со капацитетите за управување со јавните финансии, посочуваат од локална самоуправа Прилеп. Успеавме вкупно превземените обврски од 292 милиони 562 164 денари од крајот на 2021 година да ги намалиме на само 47 милиони 85 илјади денари во овој момент. Во меѓувреме реализиравме огромен број на проекти. Ова и докажано е преку јавно признание од Обединетите нации врз основа на темелно истражување во 2022 година на сите општини во Република Македонија, според кое што Прилеп има одлична оценка за финансиското работење. И покрај бројните тешкотии, условени и од глобалната криза, но и од домашните макро и микроекономски неприлики со кои сѐ уште се соочува државава, ама и од опструкциите на релација локална-централна власт, сепак општина Прилеп веќе почнала да се движи во вистинска насока, уверува Јовчески. Општината веќе побара и ревизија на сите претходни финансиски активности, со цел одговорноста да добие име и презиме, а следствено на тоа и соодветно законско санкционирање на одговорните, потенцира Јовчески. Инаку, општина Прилеп веќе го донесе и годинашниот буџет, кој ќе тежи 1 милијарда 774 милиони и 987 илјади денари. Тој е оценет како развоен. Во споредба со ланскиот, бележи раст за 253 милиони денари, што се должи на кратење на непродуктивни трошоци, зголемување на приходите, реални јавни набавки и транспарентно, чесно и законско работење.